Сега почнуваат. Океј, ајде дечки, зашто уште не ќе влеземе на QSK, дали сте спремни? Таман тој од почеток до крај ќе го изгледаме мечот. Повеќето луѓе беа за QSK Gaming. Влегуваме на тој сервер и на тој ќе останеме барем до крај. Да погодиме шо играат таму, мислам дека и таму играат Мираж. Да, точно влегуваме во пиштол рундата. Океј дечки, QSK Gaming против Team FA. Ајде да ги на кратко, значи за QSK Gaming играат Powerdy, Kiksan, Jasmin, HS, Kiko и 8kit. За Team FA пак играат Napter, Sonic Slayer, Јамби и IC. Team FA ни се познати од вчера. Јамби сега го отвора оваа рунда. Меѓутоа Јасмин го возраќа ударот. 1 за 1 трейт имаме. А бомбата е плентната на, сега гледаме сите играчи се ротирани. Тројца, концети, еден од конектор, Наптер паѓа од Јасмин. Продолжуваат со овој ритек на А-сайт од QSK Gaming, имаат предност, но преубав хедшот од Јамби. IC не успева да додаде нешто премногу кон тоа. И сега останува Јамби, додека се уште многу далеку ротира. Бомбата во меѓувреме е издефана и многу каснеше Соник со оваа ротација. Проба да отиде на шорти од таму да го брани сајтот, но не му отиде тоа баш од рака. QSK Gaming со првата рунда со дефюз во смок. 1:0. Соник сакаше да направи далечна ротација, односно фленк и да дојдат позади играчите на QSK, меѓутоа тоа многу споро се одвиваше. QSK беа прилично брзи во тој ритек и сега Јасмин и Соник се разменуваат со фрагови, Powerdy и Јамби исто. Јамби со уште еден фраг. Кико мора да гледа од позади сега, на А-сайт го бутна, се сврте навремено и го сопре Наптер, но не го очекуваше IC да е таму, сега само станува 8kit против двајца. Има потенцијал овде, Јамби е со лоу HP, а бомбата е во рацете на Јамби токму кај него и оди кон Б. Во Ц-та се наоѓа IC, интересна позиција имате ако го забележувате радарот. Меѓу време додека плантираат бомбата, да ги кажем пиковите, значи Мираж е пик на Team FA, следна е QSK пикот е Dust 2 и по потреба третата мапа ќе биде Overpass. Така е. Overpass следната. Да, не немам таа мапа гледано на македонски турнири. Доста ја одбегнуваат играчите, на сега да го проследиме дали 8kit ќе успее да го најде тука Јамби. Сепак мислам дека ја спотна неговата пушка, така меѓутоа добива хедшот, останува на 8 HP. И остануваат IC против 8kit. 8kit има смок, меѓутоа нема дефюз. Ова ќе треба да биде 10 seconds дефюз. Оу! И успева да го дигне, но не го наоѓа. Да имаше калаш ќе победеше. Да, дефинитивно. Оу, најс трај, дечки, ја гледаме 1-1. Интересен гейм сега, Team FA го зимаат форс бајот иако изгубија пиштол рундата. Трајче, ако можеш една минута да касташ БРБ на Auto Direction ми е стајна. Секако, гледаме Powerdy со пуш во Under, таму ќе му се придружи Јасмин, додека играчите на Team FA се групираат полека кон Б, таму е и бомбата. Чекаат некаков испат и сега IC го спотнува Powerdy, меѓутоа станува на многу во HP, Powerdy успева да го пренеде IC. Таму позади е Наптер, Powerdy со уште еден хедшот врз Наптер. Ја дознаа бомбата. Slayer исто тука. И сега 8kit пушнува и успеа да го најде Slayer. 3-2 ситуација имаме, 20 играчи се на А-сайт. Полека ротираат, им треба бомбата, додека тројца од играчите на QSK се близу неа. И сега Соник со фраг врз Kiksan, кој што беше Тиспон. Спојуваат од мити од Тиспон играчите на Team FA. Ги чистат овие позиции. Но имаат уште Сега веќе бомбата. знае дека 20 се во апартмани. Мис нейт на Јамби. О, Јамби ја затвара оваа рунда со 2 убави килови. Team FA ја добива втората. Му се наместија некако на Јамби. Премногу се фокусира на неговиот соиграч. Извинете, не бев прегласен.
Нема окей, таман си. Барем на Дискорд е таман. Добро. Гледаме 4 дезерти во рацете на Куцки, повторно халфба имаат. Агресивен Eight Kid, пуш трети од еден. 8kit не беше спремен за ова од играча на Team Fa кои што го отвараат целосно сајтот. Сега Јасмин само останува на Б. Име дали може да се опре план, го слуша, играчот кој што е таму, го наоѓа првиот хедшот, но не успева да го направи тој со вториот. И Powerdy го губи својот живот. 3-1 за Team Fa. Не го очекувавме ова. И лоша економска состојба во Кускија. Гледаме уште една рунда играат со пиштоли. Веќе трета. Ова, дали ќе се обидат тимот на Фа да направат агресивен мидтейк, така е. Slayer гледаме веќе пушнат на шорт. И до тоа освен, таму нема кој да им се протистави на екипата на Team Fa. Сите играчи се... Во меѓувреме, извини што те прекинам, Powerdy агресивен тука на рампа. Добива доста информации, Наптер спремен некако, мислам дека фликна заедно со Јамби го спречи овој пуш на Powerdy. Мислам дека Powerdy очекуваше само еден член да е таму од Team Fa. Дека се снајдеше во таа ситуација, во меѓувреме со предност од еден човек Team Fa. Бомбата оди сепак кон Б, а гледаме Јасмин од Underpass бутка и добива и тој многу информации. Јамби тука може со тајминг да го пречека, следи убав флеш и Јасмин го губи својот живот. Одлична тимска игра од Team Fa покажана. И сега го тапнува Наптер Кико. Айс го завршува во меѓувреме, Соник го наоѓа Киксан и Соник со kill vs 8kit за четвртата рунда на Team Fa. Сега ќе гледаме фулба од страна на Кускија. Конечно после втората партија. Одлично игра Team Fa и неколку килови до сега кои што ги направија беа со тим си игра, со флешови, со трейдови. Така да Така е. спремни се сериозно го сваѓаат. Јасмин во меѓувреме успеа малце да го види и го докречи преку Smoke Slayer. Соник останува сам сега да чува топ мид позицијата од агресивни пушови. Киксан со дупка во смокот ја гледа неговата позиција. Ако пикне ќе го загуби својот живот, Соник токму така, сега двајца имаат предност. Кјуске Underpass човекот не е спремен за позицијата на Powerdy. Наптер и Јамби остануваат сами. И сега против Powerdy го пет. спотна играчот кој што е во Палас. Така е, оправи малку демидж, дава информација, другиот е на рампа и Наптер успева да го пронеде Кико со АВП. Сега Јамби се ризикува со неговиот живот. Мислев многу Киксан не демидж ќе успеа направи да го- тој мейт од Јамби. Меѓутоа, Но Јасмин во меѓувреме целосно има контролата на бомбата, го исконтролира некако спреот. Мислам дека го виде и Јамби кај се наоѓа. Убав фантап од Јамби. Но тука се сега и останатите играчи на Кјуске. Јамби мора да ги убие и да стигне до одреден сајт да плантира бомбата. Малце параноичен дека тука има некој во близина. Тие го слушаат. Со попфлеш пробува да пикнат и 8kit не успева, но го носи на 16 хп. Јамби би требало да заврши работа Киксан, но тој се повлече. Еден сега Powerdy оди на А, Киксан оди на Б. Јамби со 16 хп и 25 секунди има голем притисок на неговите плеќи. Оди меѓутоа сега Underpass. Thunder конектор, тоа нема да го очекува Powerdy, меѓутоа тука Јамби треба да биде премногу брз. Powerdy ќе го слушне, така е. Го слуша и тоа е втората рунда за Куске Гейминг. Инаку Гиз Баба прашува за стримот. Да, стримот е со дилеј на GoTV играме. Мислам дека е рунда и пол колку и дилејот на GoTV. 4-2 за Team Fa. Рими на кило пишано било. Некако недоразбирање на тимот на Team Fa. Сите форс на Наптер остана само со Дигл. Соник го наоѓа отварачкиот фраг оваа рунда и одма се повлекува назад во Палас. Некако остана на 35 хп. Јасмин прави малку демидж на Јамби, но не доволно за да го убие. Топ мид е сега оставен Наптер и има целосната контрола на мид, а еден е само член од Киксан на кој што ја чува Б-сајтот. Тоа е со АВП држи Беапс. Меѓутоа гледаме дека се групирани тројца од играчите на Team Fa. Двајца на рампа, еден гледа Палас од Испан. Премногу пасивно играат играчите на Fa.
Тоа ги тригернува, мислам дека тимот на Куски и ги тера да пушаат се повеќе и повеќе. Јасмин ме пушнат во апс, наоѓа информација, сигурно го слушна Јамби како трчи, како паѓа таму. Им дава информација, сега се спремаат за Б, за А екзекют, меѓутоа Јасмин може да има клучата. Оу, најде двајца, ја најде и бомбата, ја доби таа информација, изаде нема потреба веќе да се пука Јасмин, ќе се плашат од неговата позиција во секој случај, така е само држи пуш кон Палас, а во меѓувреме тоа ги тера да мора да одат или топ мид, или Б, или рампа, ги имат сите информации. Сега конекторот влегува наптери. Еткит навремено се сврта Слеер, го пронаоѓа Јасмин, кој што беше повторно агресивен во апс. И останува сам против тројци играчи на тимот на Куски, тоа се Киксан, Кику и Еткит. Така е, Слеер со 19 секунди нема премногу што може да направи и 8-кит му го завршува животот. Ова е рунда третата за QSK Gaming. Ово Джанама се сеќава и он дека шатган играше брз шатган на Нюк. Јасмин, да. Сега гледаме двајца се во виндо. Киксан со АВП ќе го чува Јасмин кој што ќе пуша на мид. Таму нема никој. Тројца се групирани кон Б. Сега иде флешот од Киксан за Јасмин да пикне. Флешот не беше баш перфектен, но Јасмин успеа да ја најде главата на Наптер. Киксан дополнително губива Наптер, извинувам, Соник во андерпас. Така е. Носкоп преку смок пробува, но Јамби со прекрасен хедшот го скротува Киксан. И сега Јасмин пробува со УСП брз. Пуш имаше повторно се врати назад, се повлече на шорт, се врати повторно мид. Слеер со прекрасен хедшот го пронаоѓа Кико. Еткит ја држи позицијата конектор, меѓутоа таму нема да има никој. Еден од играчите на Тимфа, тоа е Слеер, беше во ЦТ, Пауерди го пречувствува тоа, се повлече назад, го пронајде Слеер, ја најде и бомбата. Тоа е инфо за Еткит дека бомбата е во ЦТ. И останува IC против Еткит и Пауерди. Нема бомбата IC. Нема да го очекува Еткит на тајминг се сврте. Не! Уште е некако жив IC најдер хапе, добро е, конечно. Убиен. Мислам дека не треба да... Берат пауза играчите на QSK, ќе се префрлиме на нас во меѓувреме. Добре, ние барем ја искрено очекував поблизок меч од другите, но не волку близок, 4-4 не е за фраканција против QSK Gaming, барем од тоа што го имавме како искуство. Се тимот на Куске. И мислам дека тек доправа ќе следи нешто поголемо. Односно ќе се одвојат многу. Кажи ми што очекуваш во овој натпревар? Јас мислам дека Куске ќе го добија Тизи. Ова е пик на Тимфа. Секако дека да. Ова е пик на Тимфа, така да ако на својот пик ја би рекол дека имаат најгори, иако пагерски се и останатите мапи, втората е Dust 2, третата добро, третата е Трен ако дојде до тоа. Ако имаат шанса, тоа е на оваа мапа и покажуваат до сега дека добро играат. Се враќаме во меѓувреме ингейм, почнува повторно мечот. Се враќаме ингейм. Гледаме сега двајца играчи идат на кај Бенаптер, станува да чува испад мид. Соник. И Еткит таму агресивно ќе го бутне Соник. Еткит беше качен над комбе, а Соник проба да го изненади. Плати со својот живот заради тоа и сега мислам дека Еткит го спотне Јамби. Четири на 5. Еден човек предност имаат QSK Gaming. Агресивно е бутнат тука Јамби во Беапс, но не добива премногу информации. Мислам дека само знае дека е 8-кит таму, друго ништо не доби со овој агресивен пуш. Интересна позиција имаме тука на 8-кит.
но е смокнат и не може веќе да го гледа тој агол. Во меѓувреме бомбата е останата на топ мид пред влезот на Беапс. Имаме двајца играчи од Team FA кои што се гона, еден е тоа во рампа и другиот Slayer е Б, и се извинувам, А Палас. Кико со АВП, тој кај Firebox и Powerdy пред джунгла го чека пушот кон А. Ејтките агресивен на Б повторно добиваат се цела информација дека тука нема никој и ротираат сите играчи кон на сајтот. Таму Powerdy го убива Slayer, AC успева да го убие Powerdy 4-3. И Јамби со уште еден фрак, ја враќа во нормала. Ау. Оваа рунда Киксан Одлично игра, значи прво пика сам Јасмин со АВП-те, кога ќе го утне шатот излегува Киксан да го докречи противникот. Многу добра тимска игра. Петата рунда е во рацете на QSK Gaming. Со мало водство продолжуваме понатаму. Liox and Tiger seeking new opportunities. HLTV confirmed. Браво, Да. Kilox, браво. Тигар Умбан чек халато. Дабл опсетап сега гледаме во сета, тоа ќе бидат Јасмин и Кико. Јасмин ќе пика на мити, ќе успее да го пронеде Наптер. Не ги почека Наптер споковите, не знам зашто искачаат пред време. Не се спремни за позицијата на Киксан, тоа е проблемот со овој топ мид смок кога се дава, е дека има огромна дупка за играчот шорт да превземе улогата на чување на топ мид. Киксан продолжува, го исконтролира некако на крај спрејот, сега Slayer само останува против петорица дури живи играчи на QSK Gaming, после изгледа дека ова е шестата рунда. Со нейдови му прават бајаги демидж, успее еден кил да направи врз Јасмин, но одма е трейден од страна на Киксан. Тој го зачува АВП-то и продолжуваат во следната рунда со дабл АВП сетап. Киксан со 3 фрага. Ја затворим минатата рунда. Ще спрема 4. Сега гледаме халба од страна на тимот на ФА. 3 дезерти, 2 текнен. Сите петорица се групирани на рампа. Немаат флеш, имаат само еден смок. Сега дали ќе го чепкуваат Powerdy дека е тука блиску во смокот. Powerdy има one way смок, мислам дека. Да, но само за горе, нема за доле one way smoke. Ова има потенцијал да биде лошо, поради тоа што многу се распространети. Ако оди да го убие Slayer, добро, Slayer се враќа кон своите соиграчи. Сега може да им направи една сачекуша и да ги собере сите, но не! Одма го убиваат, го проверија тој агол. Кико успева да врати еден кил, Кико со втор. Со Наптер недоц. како хедшот над Кико од рампа и сега Јасмин го бутка Наптер. Станува Соник, ја знаат неговата позиција, Киксан ќе го докречи и тоа ќе биде 7-та рунда за Куске. Така е. Значи ги урочив ја Тимфа, дека ме е добар гейм, ќе гледаме, ќе биде блиску, ти кажа, ти беше Не, зачекал. дека јас ги пофалив. Да. Куске за тоа. Киксан сега со джамп од Window кон шорт, ова е трети или четврти пат оваа партија што го прави. Јасмин додека блиску тука гледа мид. Ама се двајца играчи на тимот на ФА. Повторно отидува сега тројца играчи на мид. Се извинувам на А, еден е Киксан кој што чува конектора со тој мид и само еден оставаат 8-кит кој што си ја држи таа Б позиција континуирано. Како да имаат предчувство дека кон А ќе завршат играчите на Team FA. А Киксан и добива доста многу информации, агресивно бутка андерпас. Во меѓувреме Јамби ја отвара рундата со убиство врз Powerdy кој што бутна агресивно на рампа, како што можам да видам. Се извинувам, дечки, Титурс, Киксан е следниот кој што ја враќа ситуацијата на 4 vs 4. Така е сега мидот е завземен од страна на терористите, таму нема кој да ги предизвика. Сега Јасмин, ова аитките тука за да пикне на Window, така го пронаоѓа Slayer. Ги време Кико, Јасмин го пронаоѓа Айси. Кико ја дознава позицијата на Јамби кој што загинува од Јасмин и останува сам Наптер.
Против тројци играчи на... Ако го земе Калашот има потенцијал, но перфектен флеш го сопира во било што сака да направи. Меѓутоа немаше ни доволно време, имаш уште 12 секунди Така. и да му даде и C4 вараци и све да му даде, мислам дека ќе беше премалку време за да се справи со овие тројци играчи на Куски Гейминг. Кои што патем играат одлично од кога ги пофалив. Абе играчите си, баба Вања, бе, што да кажам. Само ја јам кастер скрз тебе, се ти иде у прилог, кога ќе кажеш. Јасмин ја отвара оваа рунда на мид и пуша длабоко во мид, добива цела информација и сега успева да го пронајде Наптер. Гледаме 5-3. Киксам во меѓувреме во Беапс, пуша го наоѓа Соник и 8-кит со кил врз Јамби и останува тука. Айси сам ќе биде пронајден и убиен од Пауарди. И деветата рунда за тимот на Кускија. Почнува малце ми сеска цсо, ќе намалам после settings. Повторен форсба имаме, ствари, едни форсаат, едни не форсаат. Меѓувреме имаме брз раш на А, Пауарди успева со молотовот да го сопре, пушат на Слеер, Јасмин и Пауарди продолжуваат, Јасмин со прекрасен флик од АВП-то и останува сам Наптер, кој што губи животот од Киксен, целосно сопрено овој апуш, 10-та рунда ја имаат во своите раце Кјуски Гейминг, последната рунда е сега од овој прв халф на првата мапа на овој гейм. Така е, гледаме сега Team Fa со Фулба, Јамби и Слеер има дабл опсетот на T-сайд. Видиме што може да направат они. Никако како да се откажа од мид контрола. Тимот на Фа, бидејќи цело време ја губа таа битка за мидот и сега Айси успева да го пронајде Киксан, кој што беше, ми се чини дека шорт или пушна тандер, не сум сигурен. Соник со убиство врз Јасмин. 3-5 оваа рунда е Ау! потенцијална. Така е, Соник успева и Кико да го пронајде 5-2. Одлично завзема целата мап контрола Тимфа. Така и се уште не плентаат, чекаат да се издаде и сега го знаат каде е последниот играч. И 10-5. Интересен халф. 10-5. Важна е сега, многу важна за Team Fa, ако сакаат евентуален камбек да направат, да земат оваа пиштол рунда. Да подсетим, ова е нивниот мап пик. Втората мапа која што ќе се игра е Dust 2, која што е одбрана од QSK Gaming и ако има потреба од трета, тоа ќе биде Overpass. Си се извинувам, Маки, која беше втора мапа? Dust 2. Dust. Слеер го не е гледаме агресивен, да. Наптерк има огромна задача, спотна еден од играчите, но не знам дали беше спремен дека се таму 4, трчајќи назад, го губи својот живот. Айси со еден кил, но одма после тоа е рефрагнат и сега доаѓаат споро ротациите од останатиот дел од мапата. Избркане, Јамби, но прекрасен one-tap, не знам зошто го бутна, го избрка, но Кико му враќа. Последните два играчи, тоа се Слеер и Соник, двајцата се на шорт. Убав буст. Но, паѓа Слеер, сега само станува Соник, тапнува со USP-то, но Киксан со двата последни фрага ја завршува ова втора пиштол рунда. Да се надеваме дека тимот на Фа може да се вратат како во минатата рунда. Тоест како во минатиот халф, се извинувам. И да ја земат оваа рунда, меѓутоа не се одлучуваат да форсат, имаат само 3 дезерти и 2 P250 без панцири. Двајца се на Б, таму ќе влагаат брзо тимот на Куске. Огромна задача сега има Наптер и Айси и двајцата одма го губат животот без да направат ниту едно убиство. Соник и тој умира на конектор при ротација кон Б и сега само станува Јамби кој што очекува некој луркер да има тука па евентуално да украде некое оружје. Го слуша Јасмин кој што го ханта и толку е од животот на Јамби во оваа рунда, 12-5. Ова е се подоминантна предност што имаат Кјуске. Така е.
Гледаме сега бај за Тимфа 4 емки, 1 фама, сите имаат по $0, ова го немам видено до сега. Двајца пушна андерпас, но истовремено се помина од Кјуска, двајца пушна шорт. И веќе не, Айси не знае каде да гледа, дали беапс, дали шорт, успеа еден кил да најде, но одма беше рифрагнат. Кико го очекуваше овој пуш од Наптер андерпас и тој го губи својот живот. Конечно ја ви возвраќа едно убиство, но мислам дека нема да го провери аголот на Киксан, токму така и сега Соник само станува против тројца играчи на Кјуска. Стопиране од овој молотов, но поради некоја причина Кико бутка, се разбира Киксан е тука за трейдот. Имаме кратка пауза побарана од... Немаме кратка пауза, се извинам. Ја мислев дека сум баба Ванѓа, ама не сум. Требаше да има. Не, пушти ја, ама некако како да се откажа. Да, повторно може да го збориме тоа дека не користат многу тактички паузи, само една-две до сега видовме да бидат искористени. Уейткит за малку ќе дадеше one tap, но за тоа го сопира Јамби целосно. Не го наоѓа вториот кил, но Киксан е цело време тука со своите трейдови. Наптеро единствено станува убав нейд. Јаде некако го направи хедшот, но истрейдани се и сега Айси само станува убав кил. 1 против 2, тоа се Киксан и Јасмин. И Киксан не ризикува, го искористија смокот и он истрча со бомбата на КБ. Јасмин го чека евентуалниот пуш, но мислам дека сега си издаде позицијата со ова. Мислам дека не би... Но и да си ја издал, тука се 20 играчи на имат на Куске. Айси го пронаоѓа преку смоук Јасмин, но не го очекуваше дека Киксан, иако го слушна, не очекуваше неговата позиција дека е тука, не знам зошто. Меѓутоа 14:5. Ја морам да, не знам, да пофалам играта генерално на Кјуска, ама Киксан немаше ниту еден момент каде што Киксан пропушти да рифрагна човек. Цело време рифрагнува. Значи не дозволува да умре некој од неговиот тимейтс без рифраг. Наптер за тоа сега за инат прави 2 кила поред. Киксан треба да излезе од Палас, излегува, но одма е флешнат и се повлекува назад. Повторно имам кастер скрс. Не ми се збори веќе. Јамби во меѓувреме го наоѓа уште еден играч и Наптер го убива и кита станува Киксан. Наптер со четвртиот фраг успева да затвори ова шеста рунда за тимот на ФА. Така е, на врвот на табелата ги гледаме Киксан и Јасмин ХС со 20 и 24 фрага. Другите се отприлика околу 13 и 10. Pump this message to help Moki retire. Not like this. И сега брзо го завземаат мидот. Тимот на Куске, меѓутоа Наптер го пронаоѓа Кико, кој што беше флешнат од Айси. Јасмин го... Ејткит излегува ни смокот, но не успеа да го исконтролира спреот. На лоу ХП го остава Соник. Айси во меѓувреме е трейднат. Јасмин чекаше да помине смокот за да излезе и тој ќе го направи и сега го отвара целосно бесајтот. Брзна ротацијата е Јамби, но не успева да го убие Пауерди. И ова е 15-тата рунда за Кјуске. Им кажувам на екипите што изгубиле да не бидат Baby Rage. спрема 6. Гледаме повторно дабл оп сетап. Во рацете на Наптер и Слеер. Дали ќе успее Наптер овој пат да ги задржи повторно, меѓутоа не, Пауерди искача од Апс и одма го пронаоѓа кој што Наптер кој што беше на тикет. Соник успеа да го трейдне, меѓутоа тука се Јасмин Кико со Јасмин и Кико ја завршуваат оваа рунда. Првиот 16:6, да, изгледаше многу поблиску, сега ќе префрлам на нас. Да, многу интересен гейм, изгледаше кога ќе биде многу поблиску, се држаа за време на почетокот на те страната, но очигледно им требаше малку време на Кјуске да се разбудат и после нивното будење едноставно беше, бија нарекол и доминација една рунда, мислам дека само зема од кога почнаа да земаат рунди Кјуске. Во секој случај, во секој случај интересен гейм. Ова да напоменам е првата мапа. Втората ќе биде Dust 2 и таа почнува за многу кратко.
Така да, дечки, идеме на минутка 2 пауза и се враќаме со втората мапа од Kyusuke Gaming против Која што а, патем ќе биде таз 2. да, од Kyusuke Gaming против Инфа. Team Fa. БРБ, дечки. Одма се постари реклама. Толку брз. Интернетот не отраа. Толку брз. Интернетот не отраа. Толку брз. Интернетот не отраа.